Книгата е ранохристиянски лексикон, коя обхваща, той е тематски лексикон, нали, бидейки има един неанирано лексикон класичен, нали, с по-голем брой на термини, него изключило само за ранохристиянският период и то е, значи, за временската рамка, която зафаке от 1 до 6, односно почетокът на 7 век. Сега, нали, слободно можем да кажем дека лексикон обично, нали, пишуваат оние луѓе кои што имаат поминато долги, нали, предце, значи тематските лексикони, и пишуваат луѓето кои имаат поминато подолго време, нели, во струката во која што работат. Јас конкретно веќе имам 32 години стаж. Меѓутоа лексиконот не се прави за 1-2-3 години, меѓутоа е потребен период, нели, да многу термини ги осознаете, да ги видите, да ги осетете, значи, на самиот терен, за да можете, нели, после да ги пренесете и на другите. На почетокот, кога почнам да го пишувам овој лексикон, јас размислував да биде ранохристијански лексикон кој што ќе биде поврзан исклучиво само со ранохристијанската архитектура и во кој за секој, нели, термин да биде покриен со фотографија, цртеж или план. Меѓутоа, знаете како, кога ќе почнете да го пишувате, така ви се раѓат, значи, повеќе идеи, и тогаш дојдов до една ситуација да покрај архитектурата, да ги внесам во неа, да ги вткавам и другите термини кои биле користени во тој период. И, нели, дел од тие термини дека се користат и до ден денес. Нели, тие се, че почетокот на формирањето на христијанството и, нели, подосно, нели, христијанството се развива, нели, и се денеска, нели, е стигнато до еден сосема друг таквато степен. Во лексиконот ги има архитектурата, уметноста, има делови од историјата, има црковни термини, нели, кои што, колку што можев, нели, да ги сместам сите оние кои што биле, значи, тогаш присутни во тој период. И овој лексикон, во главно, е наменет пред се за студентите кои студираат археологија, кои студираат историја на уметноста, архитектура, теологија, и за сите верници кои што го почитуваат културното наследство и кои што сакат, нели, да се запознаат со термините кои што биле користени во овој период. Воедно сакам да кажам дека има вкупно некаде околу 665 термини, некаде над 70% од нив се покриени со илустрации, и сметам дека овој лексикон е можеби од ваков тип, значи, со илустрации и тематски лексикон од раното христијанство. Мислам дека тоа ќе го споменат сега и моите рецензенти и промоторите, значи, на книгата, дека се работи, значи, за исклучително дело во кој, значи, ќе може да биде, да се користи за стручна работа, за верници, значи, сакам да кажам, значи, секој оној кој што ќе има, нели, за потреба од него. Искрен да бидам дека не сум прекинал со теренска настава, бидејќи во континуитет, значи, работам веќе, може би, по 5-6 месеци, значи, во годината, постојано на теренската настава. Со мене се вклучени студенти. Значи, во главно работиме, нели, тоа се проекти кои што ги реализира нашиот универзитет Гоце Делчев, нормално преку факултетот за образовни науки. Работиме, нели, на Узурмера, кој е, може би, еден од најубавите палеолитски локалитети во Република Македонија. Потоа работиме, нели, на праисторијата, на другиот дел од праисторијата, тоа е на Лидското наоѓалиште Анза Бегово. Па
имаме нали и други проекти надвор од Бугарија, еве проектот тоа е североисточната граница помеѓу Пајонија и Тракија до крајот значи на 6 век. Па имаме проекти за конзервација на археолошкиот локалитет Стоби, нали тоа е преку Националната установа Стоби кој ќе ги организира, меѓутоа благодарност нели до оваа институција кој што ги ангажира студентите од УГД, меѓутоа нели во нема студенти од други универзитети, па работиме и на други археолошки локалитети, а еве оваа година ќе започнеме со археолошка школа. Таа ќе биде меѓународна археолошка школа со балканско наследство од Софија, заедно значи со нашиот универзитет. Ќе организираме школа во која ќе присуствуваат студенти од цел свет. И таа ќе трае некаде околу 3 недели, мислам, за тоа благовремено ќе бидете информирани, за нели да можете да дадете, нели да ја пратите целата таа работа. Оваа книга е поред седма. Сега кој што не мислам дека е седма, не искам да бидем, седма да треба да бидем, че заедно со учебникот и да, нормално, подготвувам уште една книга, сега за сега, дека нека остане една мала тајна, за која што нели тоа ќе биде наскоро образложено, нели сигурно ќе направиме повторна промоција за пошироката културна јавност.